Во новата година Прилеп влегува со поскапа цена на водата. Регулаторна комисија донесе одлука за незино поскапување. Според досегашната практика на предпријатието, регулаторна му даваше обсек за колку проценти предпријатието може да ја поскапи водата. Прилепски водовод сега ја одбрал најниската предложена цена, односно 33,9% поголема од сегашната. И овој удар знаеме дека ќе биде за граѓаните, но е оправдан во овој случај затоа што ова јавно комунално предпријатие се соочи со финансиски проблеми не по наша вина, по вина на на кризата што е светска криза, не само во Македонија, и едноставно регулаторна комисија мораше да реагира на начин како што реагираше, за една сметка на физички лица цената да биде покачена за 33,9% или да бидам конкретен со бројки, на една сметка граѓанино после донесување на одлука на Совет, ќе плаќа приближно 190 денари плюс на една просечна сметка. Исто така на последниот состанок со регулаторна комисија било договорено наместо како досега, одлуките за промена на цените да се носат еднаш за 3 години. Во иднина, корекција на цената на водата да има еднаш годишно, за да се избегнат проблемите кои што настанаа за јавните предпријатија со енергетската криза, која што предизвика огромни проблеми за нив. Значи сите знаеме таа криза до кој степен ги доведе овие јавни комунални предпријатија во цела Македонија. Значи никој не може да предвиди во 3 години каква ќе биде цената со електричната енергија, со горивата, со репроматериалите, со реагенсите. Затоа председателот даде обетување дека ова регулирање на цените ќе покрени иницијатива во владата да биде најмногу еднаш годишно. Тоа е добро, ние од наша страна има поддршка за тоа што некогаш може да се случи да добиваме некогаш и намалување во цените, па доколку се високи цените на услугите од јавните комунални предпријатија да дојде до ситуација некогаш и регулаторна комисија и да ги намали, и ние тоа да го прифатиме. Од Прилепски водовод вела дека донесената одлука сега мора да ја потврди и Советот на општината.